И покрај постојаните предупредувања и апели од надлежните институции да се почитуваат одлуките за превенција од коронавирус, кај дел од угостителите на гостиварското подрачје нема дисциплина. Полицијата регистрира втор случај на прекршување на правилата, при кој објект работел и внатре имало гости. СВР Тетово информираше дека вчера вечер во селото Добридол полициски службеници на надворешната канцеларија за криминалистички работи Гостивар лишиле од слобода 57-годишно лице, сопственик на интернет кафе, и го задржале во полициската станица. При контрола спроведена заедно со Државниот пазарен инспекторат во објектот во селото биле затекнати 12 гости. Лицето постапило спротивно на владината одлука и мерките и препораките за заштита од коронавирусот и сторило кривично дело непостапување според здравствените прописи за време на епидемија, информира полицијата. Сопственикот на локалот во текот на денот треба да биде изведен пред судија во претходна постапка на Основниот суд Гостивар. За угостителот во чиј објект во Гостивар завчера беа затекнати гости, обвинителството бара парична казна. Инаку во првиот град на Вардар секојдневно се менува сликата. Вчера преку ден имаше гужва на градскиот пазар и вообичаено движење низ улиците. Денес можеше да се забележи дека фреквенцијата на луѓе по улиците е значително намалена. Пазарот од вчера попладне е затворен. Општина Гостивар реши со мегафон поставен на возило од противпожарната единица да ги повикува граѓаните да ги следат препораките за заштита од коронавирусот. S'ka edhe për panik, por për kujdes, po. Tash do t'ja dalim. Ju lutem, qëndroni në shtëpi. Mbani higjienën tuaj dhe ndiqni urdhrat e institucioneve shtetërore. Sevgili vatandaşlar, paniğe gerek yok ama dikkat de evet. Beraber başaracağız. Lütfen evinizde kalın, hijyenize dikkat edin ve milli kurumlarının emirlerine uyun. Драги граѓани, нема место за паника, но за внимание да. Заедно ќе успееме. Ве молам, седете дома. Одржувајте ја вашата хигиена и следете ги наредбите на државните институции. Të dashur qytetarë, s'ka vend Во Гостиварската општа болница во текот на вчерашниот ден беше извршена целосна дезинфекција на сите простории. Болницата ќе прима само итни пациенти. Во Гостивар досега не е регистриран позитивен случај на корона.